Се нижат оставки во СДСМ само еден ден откако Филипче го избра новото партиско раководство. Методија Куновски и Сашко Митовски повеќе не се председатели на општинските организации на СДСМ во Битола и Крива Паланка. Двајцата вчера поднале оставки од партиските функции. Митовски, кој е еден од вкупно четворицата градоначалници на СДСМ по последните избори, во телефонски разговор за Сител не сакаше да ја потврди информацијата за, како што вели, да не им наштети на ионака кревките состојби во партијата. Куновски пак, кој оставката ја објави на социјалните мрежи, напиша дека на ваков чекор се решил откако практиките во партијата не биле во согласност со неговите лични принципи и со вредностите на социјалдемократијата. Речи се истовремено на Фејсбук поранишниот скопски градоначалник Шилегов побара оставка од Филипче. Откако иронично напиша дека Филипче извршил самоубиство со умисла, на крајот му порача: или си СДСМ, или си тезгарош. По 50 телефонски повици за само 7 минути, Шилегов напиша нов пост во кој да објасни дека бара негова оставка. Филипче пак му одговори со статус, во кој алудира дека Шилегов одработува за ВМРО ДПМН. Јавно да се изнесуваат вакви работи во момент кога ДПМН не напаѓа од сите страни, со цел да го замолчи, нашиот глас на вистината не е случајно. Тие пронајдоа еден од нас, послаб, ги искористија неговите приватни проблеми за долженоста кон одредени лица, а очигледно и уцени, за да го натераат одвнатре од самата партија да внесе немир во нашите редови, напиша Филипче. Фокус пак, повикувајќи се на своји извори, пишува дека поранишните високи функционери на СДСМ Игор Ивановски и Андреј Петров покренуваат иницијатива за кадровски смени во СДСМ, со која исто така бараат поддршка за тие да раководат со партијата. ВМРО ДПМН и денеска ги искористи оставките за да порача дека бродот на СДСМ тоне. По толку помпезното најавување од страна на Филипче за реформи во СДС, тој го тргна Зоран и го стави Заев на неговото место. Наместо свеж, чист и нов кадар, тој ги врати старите истрошени кадри од времето на Заев и Ковачевски. Оставки од Филипче се бараат на секој чекор, а тој гордо ги продолжува да ги исполнува задачите кои му ги дава Зоран Заев. Реформите во СДС ќе дојдат само со формална оставка на Филипче и председателот во сенка Зоран Заев. Од СДСМ им возвратија дека прават неуспешни обиди да прикажат внатре-партиско уривање во паника дека опозицијата секојдневно ги објавува нивните криминали. Деспина Тодоровска, Сител телевизија.